пријател е публиката да ги види од простом, значи од ситуација кога тие ќе се борат горе потрпино е. Што сам го прав? Да, дојдовме веќе до четвртата борба, минус 74 килограми, Стефан Димитров, Македонија, во црвен дрес против Ериглент Призрени од Албанија. Тоа е категорија до 74 килограми, полека одиме на Албанија категорија кои ще се во средна категорија според тежината. На крајот ќе завршиме до 125 килограми. Стефане, бораш на Радовиш. Млад, перспективен бораш. Тоа имал една борба со хрватскиот борач Марко Анчич. Изгубил била таа борба. Да, меѓутоа Призрени го победил Анчич, да, така што... Така, доколку Стефан победи, сега има шанси да избие пред него. Да, зависи од поените. Да, но, да, да, да. Тоа потоа. Според мене се гледа дека албанскиот борач е подсврст, така, повозрасен е. Делува посилно уверено. Меѓутоа, еве, веќе два поена. Еве, гледа, се подготвува офразер, тоа е тој, таа техника кога го фаќа за половина. И, еве, ги има веќе двата поена. Успеа може би не толку елегантно, меѓутоа да ги и доби поените, она што го зборувавме, опасноста од ризик. Е тука постоеше многу мала постоеше, да, за контр. Е се тука сам се влезе во акција кога беше блокиран, значи го при влезот за нозе тој го блокира и доби уште два поена албанскиот борач. Да, веќе 6-0 резултатот, да, и е во добра позиција. Да, има да можност продолжи. Пак партер се, најверојатно пак ќе атакува со Алфразер, еве, значи продолжува тука. Еве, пак уште два поена. Так, таму... И сега му недостасуваат уште два поена да добие, да ја добие победата во со технички туш. Ги има веќе тоа. Еве, завршува борбата. Да, тоа е доволно кога ќе го одлепи противникот од душекот. Да. И нови два поена и овој меч и ова борба Призрени сосема заслужено добива и тоа убедливо, претходно ставаше и против Хрватот Анчич, така што со две победи Ерлигнет Призрени од Албанија доаѓа до прото место во оваа конкуренција. Категорија минус 79 килограми, потроа 20 македонски метеорувачи, Бекар Мамути и Васри Јусуфи.